За 300 проценти е намалена смртноста на најмладите пациенти на детската клиника во последните две години. Ова е најниската стапка на смртност кај хоспитализирани деца во историјата на клиниката. Особено охрабруваат споредбените резултати за првото тромесечје од 2026, кога стапката на смртност изнесувала 0,27 проценти, што е најниско ниво во последните 17 години. Највисока стапка на смртност била забележана од 2009 до 2013, кога достигнала 1,54 одсто. Анализите покажуваат дека, на пример, во 2015 година процентот на починати пациенти во однос на хоспитализирани пациенти изнесувал 1,51 проценти, додека во 2025 година стапката на смртност паднала на 0,51 процент. Директорот Мемеди додава дека силниот професионален и човечки мотив, во чиј фокус секогаш е животот и здравјето на децата, е една од главните причини за намалената смртност. Оваа значително намалување на стапката на смртност како клучен параметар за квалитетот на медицинските услуги е резултат на заедничката тимска посветеност и 24-часовен ангажман на најдобрите експерти по педијатрија и целиот медицински и немедицински персонал на детска клиника. Овие позитивни резултати, вели директорот Мемеди, се и плод на подобрувањето на условите во клиниката. Во изминатите две години реализирани се повеќе од 24 капитални проекти и други активности од витално значење за институцијата и здравјето на децата.